Добре дојдовте во Правилата се за добро. Оваа активност е забавен и колаборативен начин за учениците да креираат заеднички правила за нивната училница или училиште. Поделете го класот во групи од по пет ученици и дадете им по два листа хартија и маркери. Објаснете ја задачата: групите ќе развијат заеднички правила за училницата или за одреден предмет. Нагласете дека овие правила ќе бидат заедничка одговорност и сите ќе бидат одговорни за нивно почитување. Напишете ги на таблата основните насоки: правилата треба да бидат применливи, реални и прифатливи за сите, да ги вклучат сите подеднакво и да ги почитуваат сите околности. Додека учениците ја започнуваат својата работа, секоја група нека направи бура на идеи и да создаде три до пет правила. Ова е нивната шанса да размислат за тоа што ќе помогне да се поттикне позитивна средина за сите. Откако ќе ги финализираат своите правила, секоја група ги претставува пред класот. Објавете ги сите правила на ѕидот за сите да ги видат. Поделете им мали налепници или маркери и оставете ги учениците да гласаат за правилата што ги сметаат за најважни. Ограничете го бројот на гласови по ученик за да поттикнете промислено донесување одлуки. По гласањето, пресметајте ги резултатите и одредете ги најпопуларните и договорените правила. Направете постер со натпис „Нашите правила во училницата“ како потсетник за заедничката посветеност на класот. Олеснете сесија за размислување, поставувајќи прашања како: Дали се чувствувате одговорни за изборот што го предложивте? Дали сте задоволни со конечниот сет правила? Колку се важни заедничките простори и заедничките правила во заедницата? Завршете со славеничка нота, честитајте им на учениците и потсетете ги дека овие правила се заеднички одговор што може да се развива, како што се менуваат нивните потреби.